Кога баба Мулон ме разбуди од спиење, над матрас се уште се криваше магличавата завеса на ноките, веќе раскината и постребрена од се плавата светлина на муграта. Си ги растрив очите да се расонам, прозевајки се поради недоспаност. Се беше подготвено. Се качев врз грбот на Билка и таа со лесни чекори, рамномерно нишајки се дена едната, дена другата страна, весело ме понесе кон полето. Бреско со тенко звилање и подврискување се јавуваше некаде од позади, давајки знаци дека цупка по следите на мајка си. Ти самиот сакаше да те разбудам, го чув гласот на баба Мулон, кој гледајки ме како се уште се оптегам врз грбот на кобилата, небара се извинуваше дека ми го скусил пријатниот утрински сон. Аха, а сега ти се спие? Ми се спиеше, признав, ама веќе се расонив. Потоа долго врвевме молчалив. Чувствував како по лицето галовно ми плеснуваат свежи бранчиња од утринскиот ветрец, како павкање на крило од птица. Петлите од целото со остро и пробивно кукурикање, сосама ја распорија румената кошула на муграта. Полето имаше покривач од синкаво сребреникав превес, нежно разлечен над зрелите оризови ниви, а над реката тој превес беше позгустен и некако млечно бел. На местото каде што од главниот пат се одделуваше мала стапка на патека, која подтаму исчезнуваше под јадрокласните ниви, застанавме и долго чекавме. «Се забави», проговори баба Мулон, нестрпливо погледнувајки на патот што се спушташе од селото. «Кој?» «Стопанот», ми објасни, «треба да дојде да ни ја покаже нивата на која ќе жнееме». Наскоро потоа стигне и стопанот. Беше 31 годишен, набиен широко плекест селанец со остра цела недела небричена брада. Но лицето му беше покриено со благи смирени линии. Погледот некако мек, питом и весел. Од неговите гестови, а повеќе од зборовите, се гледаше дека е припрост, ама и добродушен. Кога стигнавме на мегето од неговата нива, некако срамежливо проговори како да молеше. «Само пониско, мајстор Мулоне, пониско да жниет, за сламата, а потоа изради орањето». «Не ми е сефте, чорбаджи», му одговори баба Мулон. «За тоа ти ич, немој да се грижиш». «Знам, знам». Потоа стопанот се загледа во мене, а во неговиот поглед имаше сомневање и недоверба. «Ова детиште, та тоа досега срп не фатило во рацете, а сега на жетва». Баба Мулон го разбра неговото сомневање. Децата набрку и подобро сваќаат од возрастните речи. Рака на срце, ориз не жниел досега, ама старо жито, тоа е, да речеме едно исто, а и послушен е тарано внимателен. «Нека биде така, мајстор Мулоне», помирливо рече селанецот, «и јас веќе не го видов каде отиде». Кобилата ја ортомисав на една целинка близу до реката. Тревата тука беше сочна, бујна и густа. Покрај кадраво расцветаната детелина и троскотот, овде онде се вишеа цели снопчиња млада кошовица. Баба Мулон беше кроток, молчалив циганин. Редко, сосема редко зборуваше и никогаш без повод или без особена причина. Тој на вистина беше циганин по крв и по душа што се вели, ама по ништо не личеше на циганин, на циганските чергари или подобро речено, по се се разликуваше од нив. И сега, откако ми покаже како да го држам српот, како да ги фаќам оризовите стебленца во раката, како да ги редам на пологот, престана да зборува. Го слушав само рамномерното рскање на оризовите стракови што ги стечеше на говиот срп. А тој срп се движеше брзо и вешто низ житниот жолт дзид, куткајки го дел по дел. Роп, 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 роп. Во тој ропот, во тоа умирање на зрелите класови, како да беше собрани убавината на летниот ден
и сита смисла на жетвата. Допирајќи се едно до друго, тешките зрна звонеа, шушкаа веќе пожолтените, засукани сламки, за да замолчат да се смират полегнати врз пологот. Се обидував да жнијам побргу, да не заостанувам многу зад баламулон, ама тоа не ми успеваше. Иако српот не се ногеше за прв пат во моите раце, сепак напати се покажуваше посилен од мене, непослушен, дури и тврдоглав. Го стегнав цврсто, со сета сила на десната рака, му ја фатив дрвената рачка, но тој ме гледаше. Сакаше да ме гризне. Дебнеше можност да ми касне некој невнимателен прст. Пополека, Таруно, не брзај. Внимавај да не се пресечеш, ме советуваше стариот жетвар. Нема, нема, изморено воздивнував. Кога се исправив, сонцето веќе се беше кренало. На два остана над планината. Пред погледот ми се прелеваше море од злато. Над тоа море, во свежиот утрински воздух, се проточуваше звонливата песна на чучулигата. Таа малечка сива птица, како да го сврзуваше немото бескрајно срце на природата. Со срцето на човекот, жетварот. Некаде во длабочината на полето, пак согласуваше веселото подпаднувајќи на подполошката, љубувајќи се на мирниот и топол августовски ден. Не, сега нема време да се гледа во сонцето и во златното море под него. Нема време да се слуша и песната на чучулигата и подполошката. Треба да се жније, да се нагризува, клас по клас, да се урива густиот зид. Но со секоја ожнијана ракатка, умората се повеќе ми се вовлекуваше во телото и таму се загнездуваше како тешка црна птица. Напати помислував на реката, на ливадите. Тивко, копнежливо, ме мамеше, ме повикуваше нивната широчина. Помислував да му речам на баба Мулон дека е време да отпочинеме. Барем малку да се поседнеме на мегата, колку да здивнеме, колку зглобовите на раката да се приберат на своите места. Еве, дланката на десната рака е црвено заприштена. Прстите се залепуваат еден за друг. Зглобовите се подместиле. Се исушиле, па некако суво и болно чкрипат. Целата рака се движи тешко, со напор. Од палците на нозете, преку свитканиот трбетник, па се до темелите, се скачува, лази, се разлозува, тапа болка. Туку само помислува во себе си и премолчував. Да му речам што и да е. Потоа се прекорував самиот себе си дека и се препуштам на моменталната слабост на колебливост. Ке издржам. Ги стигав забите и продолжував да жнијам. Не брзај толку, синко, зашто бргу ќе се измориш, меѓу два раскота на српот до моите уши допираше неговиот придушен, дрескав и задишан глас. Не му одговарав. Немаше што да му одговорам. Сонцето бавно се лизгаше по бледо синото платно на небото. Неговата горештина стануваше се посилна, понеподнослива. Обилно извираше од секоја пора на кожата и се претвараше во солени лушпи. Солта печеше. Солената вода се разливаше по целото тело. Лазеше по грбот и по градите. Се вовлекуваше во очите и жежеше. И кога помислев дека мојата десна рака веќе не е способна да го држи српот, дојде жена му на стопанот и ни донесе ручек. Беше чудна некоја женичка, забрадена во бела нечиста шамија, од која ѕиркаа две јасно сини тркалезни очиња и чипо дамкаво носле. Одеше боса. Устните и беа подзагорени, напукнати како долго време дожедувала.
лицето бледникаво, безбојно. Впрочем, целата таа беше малецка, згрчена, чинеше сплашена од нешто непознато за другите. И секој што ќе ја видеше оддалеку ќе си помислеше дека е некоја девојче, а не жена од 30-тина години. По животната сила му беше сушта спротивност на мажа си, а по срамежливоста како него. Убав Орис ви се родил, невесто, и рече Бела Мулон. Додека селанката со погледот ја беше опфатила целата нива пред себе, и убаво сте го исплевиле. Чист, едното зрно. Уфрливме вештачко ѓубре. Три вреки, тивко проговори селанката. А и годината му се погоди. Навреме паѓаа дождови. Додека ние со баба Мулон јадевме, жената ја обиколи нивата, разгледувајќи го пујното јадро класно жито. Од време на време ќе застанеше на некое место, ќе го погалеше тешкото жолто класје со некаков трепет во рацете, како да беше живо тоа класје. Потоа дојде кај нас, ги собра садовите, ги заврза во јазол и пак си замина. На одење само праша. А вечерата? Донеси ја на гумното невесто, околу заода, и рече баба Мулон. И тогаш ќе се вратиме ние. Не порано. Ми се чинеше дека лубеницата беше највкусниот дел од ручекот. Сладкиот свеж сок ми се сливаше низ грлото и чувствував како да ми го освежува жедното преморено тело. Сега одмори се убаво, ми рече баба Мулон. Откако се најадовме, донасите. Легни и поспи. Рано те разбудив утринава. Две врби израснати во непосредна близина на реката, чии гранки беа вплетени една во друга, правеа густа сенка на брегот. Во таа сенка треба да беше пожолтана, засукана, но толку мека, што ми се чинеше дека тона во постала од пердуви. А ти, го праша по кусо молчање, ти нели се одморуваш, баба Мулоне? И јас ќе полегнам. Обајцата ќе поспиеме, нека мине пладнето. Сега сонцето е најжешко. Оган истура врз земјата. Пржи. Се обтегна во топлата миризлива трева. Го разлабавив секој дел од телото. И одеднаш се почувствував многу поизморен, отколку когаш ниев. Но таа умора пријатно ми лазеше по телото како да плетеше невидлива мрежа, во која ме заробуваше полека без да ме повреди. Бев опфатен од мислата дека овој одмор е заслужен зашто следува по напорна работа. Лежев на грб со раце, подлактени под главата. Низ малечок отвор што се пробиваше меѓу врбовите гранки, се покажуваше парче небо. Тоа беше бледо сино и ми личеше на лист од веќе предцветен синчец. Неговото дно беше празно. Од далечината пладневната горештина трепереше во ситни мрежулкави бранчиња. Денот беше жижок, запорен, омарничак. Само гласот на невидливиот жигалец во гранките на врбите со своето монотоно жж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 
пустина. Во тој дел од оризовото поле ние со баба Мулон бевме единствените жетвари. Што ли прави старецот сега? Помислив, додека лежав со раце прекрстани под главата. Дали размислува за нешто или пак веќе спие? Не се помрднав да го видам. Го почувствував само мекиот допир со земјата. Таа ме привлекуваше, ме припиваше кон себе како грижна мајка своето дете кога сака да го успие. Како да го слушнав незиниот тивок и топол шепот. Спи, спи, спи! Не знам колку време сум спиел. Кога се разбуди, баба Мулон не беше веќе под врбите.
Неговиот свиткан црно-маслинест грб врело свиткаше под костите, на зраци на густовското сонце на ужина. Уште две широки ли лежеа на полок. Е, стана! Се наспав и добро се одморив. Под ретките пробелени влакна, мокриот пот, уморно светкаа брчките на неговото старечко лице. В очите му се прелеваше некаков блесок на мирна добрина, тивка, внатрешна, влабока. По врвовите на устните му лепдеше одвај забележлива насмевка. Гледаше некаде пред себе, ама многу далеко, во далечината што трепереше во пламената светлина. Гледаше неопределено, одсутно. Долго го наблюдував и размислував за него. Ете, тој никогаш од никого и за ништо не се пожалил, како да имаше во себе некоја скриена, непресушна сила со која само ако посакаше, можеше се да победи. Како да имаше не една, туку девет души, девет срца. Секогаш велеше дека не е гладен и секогаш велеше дека не е изморен. И јас му верував. Кога бев помал, секогаш му верував. А сега, додека стоеше пред нивата, нем, замислен, добар како секој жетвар, низ чии раце поминува топлиот леп на летото, некако одеднаш сватив дека баба Мулон не е никаков јунак од приказните со крали Марковската сила, туку обичен, слаб, ковчест, старец, кој не сакаше да подклекнува пред ниједна тешкотија, кој не признаваше ниједна неволја во животот. Брчките веќе му го покриле лицето со грдата мрежа на неизбежната старост. Кожата околу очите му беше засушена, собрана во вид на пајажина, а очите во таа пајажина, иако светли и длабоки, трепкаа некако уморно, уморно. Откако се измори да гледа во далечината, се наведна. Но место да фати ракатка ориз, зеде грудка земја, влажна, црна, мека. Ја стисна во раката, грудката се здроби и земјата му потече низ прстите. Ситна како брашна. Без да го оттргне погледот од земјата со тивок, но длабок и јасен глас, прозборува. Ова е душата на селанецот Таруно. Без неа тој е ништо. Птица без крила, цвет без корен. Оваа земја раѓа се. Само треба да ја почитуваш, да ја сакаш, да ја ситниш, грудка по грудка. Целиот да ја се предадеш нејзе. И делник, и празник. До капка сила, до капка сон. Таа умее богато, штедро да врати, да го награди трудот. Гледај колку е црна, а раѓа злато. Чисто злато. Долго гледаше во пологот пред себе. Сета земја од здробената грудка во неговата рака истече врз мирно полегнатите класија на пологот. Потоа, никако замислено, повеќе таговно додаде. А ние ја немаме. Никогаш и не сме ја имале. Наши се само тврдите каменести патишта што раѓаат рани и неволи. Наши се само бедата, жетта, гладот. Баба Мулоне, кажи Таруно, зошто ми го зборуваш тоа? Зошто за земјата? Зошто таа е нешто свето, како мајка? Ете, таа не храни сите нас, спрема сите справедлива и добра. Никогаш во својот живот тој немал своја земја, своја нива, а за неа зборуваше со таков занес, со такво почитување и љубов, со такво разбирање, како да ја обработувал целиот живот. Тој обичен циганин, чергар, кој што не знаеше каде ќе го свечери и каде ќе го раздени, оваа нива ја почувствува како своја. Грижливо ги собираше расфрланите класови и уште погрижливо ги редаше врз пологот како нешто најскапо. Подзинав, го прашав уште нешто, ама не успеа. Баба Мулон, или не ја сети мојата намера, или пак не сакаше веќе да зборува. Тој се наведна во леата
и рамномерното рскотање на стебленките под острите зави на српот и шушкањето на класијата, пак ми ги исполнија ушите со музика на летниот ден.